Балканската рута сѐ уште е патоказ за илјадници мигранти од Блискиот Исток и Северна Африка до западноевропските земји. Пограничните села во Гевгелиско остануваат најчеста мета на илегалните премини, но и обиди да се помине македонско-грчката граница и да се најде патот до северната граница. Жителите на Муин сведочат дека средбата со мигранти е секојдневна и навикнале да ги среќаваат ноќе, а понекогаш и среде бел ден. Ми не еден помина. Друг, уствари и врвот, ама што, не знаеме веќе. Не еден, не двајца. Уствари е врвот. Некни сето село го обиколиле. Ето и фатија. Одранте им се дробиле на луѓето. Зелка што имат сеано, карфиол, се се дроби. Е, тоа е. Сега летово ли има повеќе мигранти? Лето иде. Лето идат, тете. Лето. Летат. А пешки ли минуваат или ги со возила? Абе, пешки, ние пешки видуваме. Кој зима, на? Оддек да знаеме. Во останатите села како Прдејци и Марвинци, каде што имаше постојано мигранти на пругите, жителите велат дека не ги среќавале по селата, а ако движат покрај пругите, не ги виделе. Нема, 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 нема. Нема мигранти. Па има 80 фатија некни. Е, не знам тоа. Слушам в камион нешто, али не. Да. А едно време, пред неколку години, кога беше кризата, имаше тука стотици. Сега се прошетува ли некој, бидејќи сѐ уште има? Не, не, нема, нема, не, не, не. Во селото нема поминато? Не, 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 не. А покрај пругата немате забележано? Не знам, питајте ја продавачката ако тргуват од тука, не знам. Она ќе ви каже. Добро, фала. Само последниот месец полицијата пријави дека се фатени над 100 мигранти на различни локации во југоисточниот регион. Најголемиот дел од нив биле илегално пренесувани од возила управувани од македонски државјани.